Билјана Ристевска, нутриционист, колку исхраната во овој летен период влијае кај фудбалерите и кај нивните перформанси? Премногу. Треба да внимаваат навистина во конзумирање на храна заради капацитетот што сакаат да го имаат и заради резултатите кои што сакаат да ги постигнат. Навиваме за Вардар секако. И хидратацијата се разбира, и хидратацијата и тоа колку битна, дури за време на надпреварите, ако на некои од гледачите не им е јасно зошто, следуваат прекини, тајм-аути кои што се од медицинска природа. Без разлика дали фудбалерите можат, не можат, дали им е лошо или не им е лошо, дали им треба или не им треба вода, едноставно задолжителни се тие минутни одмори со цел да исконсумираат течности. Многу е битно во текот на точно за рехидратација на организмот, практично на сите клетки во телото. Да. Сега ова намалување на температурите малку ни оди во прилог, но она што е една од најопасните појави во текот на летните периоди кога се високите температури во прашање е појавата на бактерии. Салмонелата најчесто се пренесува преку храната. Што ја предизвикува незината појава и како човекот најчесто ја добива? Лесно расипливата храна, значи прв предизвикувач на било која бактерија, па и на салмонелата, нели, кога зборуваме за бактерии кои што се јавуваат во храната или преку конзумирање на одреден вид на храна. Таа е грам негативна бактерија која што го напаѓа гастроинтестиналниот систем, практично целиот наш дигестивен систем, најмногу цревната микрофлора и оттаму потекнуваат оние први симптоми на труење или на заразување со салмонела, како што се диарејата, повраќањето, па и покачената телесна температура. Од таа причина треба се внимава со конзумирање на храна во текот на летниот период, посебно на храната од животинско потекло, иако не е иземена храната од растително потекло, како што се овошјето и зеленчукот, кои во текот на целата година, не само во текот на летниот период, треба да бидат добро измиени, да не дозволиме да бидат контаминирани од некој вид на бактерија. Важна е преработката на храната. Најчесто салмонелата се поврзува со внесот на сирови јајца или полусирови, преку сосови, преку сладки продукти во текот на летниот период и најчесто тоа е несоодветно чувана храна, која што ја менува температурната разлика во текот на еден ден и сега сите ние знаеме дека тие сладки производи или индустријски добиени производи, доколку не се чуваат соодветно, се и такако контаминирани со овој вид на бактерија. Од таа причина храната треба да се чува на под 5 степени Целзиусови во ладилниците и рокот секако треба да биде запазен. Не може, например, некој сос, некој мајонез или некоја сладка намирница која што е добиена од полуготови производи, односно тука во некој сладки имаме јајцата, например, не се до крај да обработени, практично тоа се само изматени јајца, например, во сладоледите, и тие ние сметаме дека се термички обработени, меѓутоа тука немаме термичка обработка на јајцата, тоа е полуобработен производ. Понатаму и во месото исто така, најчесто салмонелата е присутна во пилешкото месо, меѓутоа во недоволно обработеното пилешко месо или претходно ако е контаминирано. Што значи тоа во месото? Ако е обработено на скара или слично, дали и тогаш? Нема опасност, меѓутоа, доколку е недоволно термички обработено. Тоа значи или полуживо месо ако конзумираме во текот на летниот период, заради тоа што знаеме ние многу често некој од нас да подготват само некоја минутка го завртеле. Добро, тоа не амнестира ниту нас, ниту меанџиите, мора да се чува претходно месото на соодветно место и соодветно да се третира. Секако и треба оние сосови во кои што се чува месото, оние маринади кои што ние ги познаваме, да бидат свежи, да бидат таза, да бидат подготвени сосема многу краток временски рок, точно пред да го подготвите, па и пред да го конзумира конзументот овој производ. Симптомите што ги споменавте се многу слични со стомачните вируси кои што владеат преку целата година, веќе нема период на вируси. Нема период кога нема вируси. Како да знаеме, како да препознаеме дека се работи за труење со салмонела? Има ли некој индикатор почетен?
Индикациите се нели скоро исти како стомачните вируси во текот на пролетно-летниот и есенско-зимскиот период, меѓутоа кај салмонелата симптомите траат подолго. Кај стомачниот вирус знаеме нели првите 2 до 3 дена се случува нели да ги имаме овие симптоми и потоа нели доколку внесете нели некој електролит, некој пробиотик, веднаш нели тие се намалуваат симптомите, меѓутоа кај салмонелата тие траат, па дури имаме нели и покачена телесна температура подолг временски период од оној кој што е карактеристичен за вирозата. Практично кај салмонелата знае да се јави нели температури во тек на 7 дена понекогаш и тогаш реагираат нели пациентите дека се случува нешто чудно, дека не е нели исто како стомачен вирус и од таа причина се прават нели испитувања кои ја детектираат салмонелата како нели причинител на овие симптоми во нашиот организам. Знае да биде многу опасна, понекогаш нели смртоносна. Како да се третира, со ќе констатираме дека има во нашиот организам салмонела, добиваме препораки од докторите, како со храна понатаму да го третираме организмот? Првите 24 до 48 часа не се внесува храна при заразување со салмонела. Тука се внесува само течност, односно се прави рехидратација на организмот кој онака е дехидриран при нели детекција на салмонела во истиот. Почнуваме со внес нели малку по малку, голтка по голтка на течности. Тука ги додаваме на електролитни раствори кои што може да се ги подготвиме во домашни услови. Во 1 литар вода додадаме 4 до 5 лажички шеќер и половина лажичка сол и таа течност нели разладена, односно млака, да ја конзумираме во текот на денот како раствор за дехидратација, односно електролитен раствор со кој што ги надокнадиме минералите кои што сме ги изгубиле при нели повраќање и диареја. Понатаму чајче од камиле се исто така разредено, да не да биде концентрирано. Чајот од нане е исто така добар при вакви состојби. И после тие 24 до 48 часа, зависи од симптоматологијата и од нели состојбата на пациентот, се почнува со воведување на лесна храна. И сега кога говориме за лесна храна, тоа е храна која што не е сирова, значи свежото овошје и зеленче ги оставаме некаде за после 7-миот ден од инфекцијата. Овде внесуваме на пример печено јаболче, може да се внесе варено јаболко, може да се внесе препечен или тостиран леб, како нели замена за обичниот леб кој што во континуитет го внесуваме. Понатаму варено компирче, варен ориз, палента може да се подготви, меѓутоа количините треба да бидат навистина минимални и во текот на денот имаме разредено внесна храна, значи на 2 до 3 часа да внесуваме помала количина на храна. После 4-тиот, 5-тиот ден почнуваме со внес нели на киселомлечни производи, односно пробиотски и пребиотски култури, како што се нели јогуртот, кефирот, киселото млеко. Доколку нели се толерираат во овој дел, можеби кај некои пациенти симптоматологијата е поголема, па нема да ги толерираат во текот на 6-тиот и 7-миот ден, тогаш се одложува од 10-тиот до 12-тиот ден внес на овие пробиотски култури и пребиотските култури, како што се нели варениот овес има пребиотици и треба да биде конзумиран после 10-тиот ден од инфекцијата. Меѓутоа ова не значи дека откако ќе заврши нели инфекцијата со салмонела, откако вие ќе ги намалите симптомите, дека понатаму треба веднаш да се опуштите во внесна храна и да почнете да конзумирате храна која што сте конзумирале претходно. Која што повторно може да биде опасна. Причинител. Најмалку 3 до 4 недели по инфекцијата треба да внимавате на внесот на нели на добро термичко вработена храна, да не внесувате индустријска храна, да не внесувате млеко, млечни производи, да не внесувате сосови подготвени надвор па и дома и да не внесуваме нели газирани пијалоци кои што навистина знаат да бидат индикатор за појава барем на симптомите на секако. Ќе зборуваме за долгорочните ефекти и како да се справиме со салмонелата. Претходно Симона Бачваровска подготви материјал причини, симптоми и заштита. Салмонел. Обемот на работа на матичните лекари не се намалува и во летниот период, почнувајќи од високите температурни разлики, вирусни и бактериски инфекции, како и зголемен број на пациенти заразени со салмонела. Со доктор Анкица Станоевска разговаравме за симптомите, причините за појава на салмонела и начинот на лекување.
Покрај секојдневната наша работа со хронични пациенти, сепак имаше доста акутни алиментарни интоксикации. Дел од нив се би рекла со вируси, меѓутоа доста честа инфекцијата и со бактерија, како што напоменавме, имавме и ние пациенти кај кои што имаше интоксикација со загадена храна со салмонела, која што е типична за летниот период, меѓутоа не помалку и во текот на другиот период од годината. Во главном инфекциите со салмонела настануваат поради загадена храна, меѓутоа тоа е претежно храна која што содржи недобро термички обработена храна во смисол на млеко, месо, јајца, но во главном заразата доаѓа од јајцата кои што не се доволно термички обработени или се загадени со салмонела. Доколку храната добро термички се свари, добро се обработи, нема да дојде до инфекции со салмонела, меѓутоа доколку таа храна се фаќа со прљави раце на кои што постојат остатоци од загаденост од салмонела, таа многу брзо се размножува и се внесува преку дигестивниот тракт во организмот на пациентот и дава многу брза симптоматологија, значи веќе за 2 до 4 часа почнуваат симптомите кај пациентот на интоксикација, што значи почнува гадење, повраќање, може да пациентот да крене температура, може да има болки по коските, зглобовите, главоболки, една зашеметеност, брза дехидрираност. Би рекла вообичаено во пракса, доста брзо поминува ова интоксикација со салмонела, меѓутоа некогаш може таа да земе и поголем замав доколку дојде до голема дехидрираност и нелечење на пациентот, тука посебно се осетливи нашите хронични постари пациенти, но најмногу дечињата, кај што многу лесно доаѓа до вакви инфекции. Особена предпазливост се препорачува кај родители со мали деца. Потребно е да се избере свежа и безбедна храна, но и голема внимателност при подготовката. Нешто што секогаш матичните доктори велат и педијатрите, значи детето секогаш да се храни со она што мајката го подготвила, затоа што мајката е таа која што добро ќе ги измие рацете, добро ќе ги измие продуктите со кои што се храни детето и секогаш храната која што е подготвена во домашни услови е најбезбедна. За жал, доста често е хранењето, би рекла, во кафани, во хотели, каде што и детенцето прима храна и заради тоа настануваат чести инфекции. Тие инфекции се пред се и заради топлото време, затоа што храната доколку подолго време постои на топло, таа е уште порасиплива и доаѓа до брзо размножување на бактериите и би рекла дека сепак таа симптоматологија за малите дечиња е навистина драматична и страшна. Нешто што ги советуваме мајките никош да не го прекратуваат повраќањето, затоа што повраќањето е еден одбранбен механизам кај што детето всушност целата расипана храна ќе ја поврати, со тоа го чисти дигестивниот тракт и понатаму е потребна една добра рехидрираност за дечињата. Салмонелата е чест проблем кога условите за развој на бактеријата се поволни. Затоа е важно да се следат препораките на лекарите за превенција и правилно лекување. Горе-долу експертите и во студиото и во материјалот, значи и докторите и нутриционистите го препорачуваат и го регистрираат истото како моменти поврзани со салмонелата. Билјана Ристевска, нутриционистката, е гостинка ово утро. Го продолжуваме разговорот во студиото. Зборувавме за тоа каде, што, како, колку е сега, како да препознаеме храна која што би можела да биде потенцијално опасна за организмот, во минатото знаевме на јогурчињата, оние подуени капачиња и слично. Како да ја препознаеме во современо време кога има толку многу адитиви, кога има толку многу хемија? Навистина е тешко во денешно време се препознае храна која што е контаминирана со било кој вид на бактерија. Најчесто ние што следиме тоа рокот на траење, на употреба на еден пиши бриши се прави кај рокот. Точно, меѓутоа има детектори први се првиот пристап е мирисот на храната, ако е тоа сирење или ако е, например, јогурт, може да го познаеме кога првата голтка која пробаме и малку ако нагорчува, значи веќе дека тоа не значи дека има салмонела во тој момент, меѓутоа дека процесот на расипување веќе е започнат. Месото и месните производи добивате налигава структура околу нивната маса и би требало да се внимава навистина од каде се набавува
заболјавува месото, посебно нели храната од животинско потекло е поопасна во поглед на бактериите и инфекциите од бактерии, како што се нели млекото, јајцата и месото, и треба навистина да внимаваме од каде ги набавуваме и кој е производителот на истите, заради тоа што многу често нели знае да се случи и домашни јајца вие доколку набавите, ако не биле соодветно чувани, да се нели контаминирани со одреден вид на бактерија. Секоја храна навистина треба одговорно и прецизно да биде чувана, да не ја потценуваме нели конзумацијата на храна, подготовката на храна, навистина треба да се потроши малку време за да се термички таа обработи, иако ние сакаме нели сето тоа да е на брзинка, и наша препорака секогаш била нели ние нутриционистите велиме што помалку обработена термички храна, толку поквалитетен оброк добивате, нели? И вистина е тоа така, меѓутоа тоа важи за нели некои манџички, доколку подготвувате се, например, грашакот не треба 3 сати дома, што преш грашак цел ден правам ручек, нели? Па да стане треба, пире. точно, не треба таквата храна, меѓутоа кога станува збор за храната од животинско потекло, така како треба да биде навистина термички добро обработена, заради тоа што нели сите ние знаеме дека понекогаш сакаме да исконзумираме и препорачуваме ние да се конзумираат свежи и сирови јајца заради подобрување на нивото на железо и хемоглобин во крвта, посебно оние јајца познати малецките од препелица, меѓутоа тоа само во есенско-зимскиот период, во текот на пролет и лето никако сирови јајца во употреба нели кај една индивидуа. Зборувавме за ефектите што може да ги има салмонелата, па дури може да биде и смртоносна, предизвикува високи температури во долг период, тегоби во организмот. Е сега дали се случува, се ја лечиме, дали долгорочно, трајно може да остави последици во одредени случаи? Па во одредени случаи да, нели тоа се исклучоци, меѓутоа нели ако е добро третирана во нели на долги стази не треба да остави некоја нели страшна последица во организмот, како што напомена и докторката, доколку само не се третира, нели доколку не се лекува, може да биде нели поопасна и да остави последица. Меѓутоа третманот сега барем во ова време е навистина брз и ефективен и од страна на докторите и од страна нели на нас нутриционистите, така да сметам дека не би требало да остави доколку се третира нели соодветно и навремено. Да, навремено и соодветно, и напоменавте дека во одреден период по детектирање и лечење на бактеријата, дека треба да се продолжи со исхрана, соодветна. Дали и по тој период треба да станеме свесни, па да си продолжиме по тој почистиот пат и како да се однесуваме кон храната воопшто? Тоа е најдобриот избор доколку нели после некоја ваква состојба на нашиот организам сватиме и се решиме дека треба понатаму во животот да го промениме нашиот животен стил во поглед на исхраната и дека тоа можеби е првиот исчекор во нашето следно, односно здраво гледање кон нели кон исхраната и кон општо кон животот. За секоја нели промена која што ние ја напоменуваме и за која агитираме многу често е навистина само позитивна по нашиот организам. Сите овие продукти кои што ги напоменав претходно, а не треба да бидат внесени при детекција на салмонела во нашиот организам, се и секако штетни по нашиот организам, како што беа нели газираните пјалоци, индустријски добиената храна, процесираната храна и премногу нели пржената и масна храна. Тие секако не треба да бидат на нашето мени, а посебно не при детекција нели на некоја бактерија во нашиот организам. Билјана Ристевска, нутриционистка, гостинка во Македонија на Утро, зборувавме за салмонелата, бактерија која најчесто се пренесува преку храна. Благодариме за одвоеното време ова утро. Се надеваме дека допревме до гледачите на други теми. Во скоро време се гледаме повторно. Благодарим вам, поздрав до гледачите. Благодариме уште еднаш.